Во тек е шестиот меѓународен натпревар Сергиј Михајлов во Домот на културата Ацо Шопов во Штип. Кавраков пред камерите на М-Нет телевизија беше дециден дека денес во фокус е поп и џез програмата, која се одвива на отворена сцена и е посветена на Филип Стевановски, со најавен џем сешн во негова чест по завршувањето. Тој додаде дека интересот од учесниците и публиката годинава е особено голем, што го потврдува значењето на овој музички настан на меѓународно ниво. Во тек е шестиот меѓународен натпревар Сергиј Михајлов, кој се одржува во нашиот град, во повеќе дисциплини, класична музика, поп и џез и теоретски предмети. Со задоволство, еве, веќе трет ден како се одржува, денес можеме да ги најавиме и поп и џез дисциплината која се одржува на отворено во Домот на културата Ацо Шопов, која е посветено лично на нашиот ценет драг колега, кој беше и наш долгогодишен соработник, Филип Стевановски. Во негово име, после завршувањето на самата категорија, поканети се сите музичари од нашиот град, па и од околината, ќе имаме џем сешн во чест на Филип. Кавраков истакна дека по шест години одржување на натпреварот задоволството е големо, бидејќи бројот на учесниците постојано расте и доаѓаат од сѐ повеќе држави. Тој додаде дека со над 11 држави и околу 700 натпреварувачи, настанот претставува голема одговорност за организацијата, но и значаен придонес за културниот живот на градот. Големо задоволство да, еве, после шест години, бројот на натпреварувачи расте од повеќе држави, имаме вкупно над 11 држави во програмата и околу 700 натпреварувачи, што, еве, дава голема обврска на нас како организационен одбор кој си ја врши перфектно работата, меѓутоа и за нашиот град, каде културата е една од поважните работи. Кавраков нагласи дека Штип со овој настан се позиционира како значаен културен центар кој активно придонесува во регионалната и европската музичка сцена.